Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во училница. Да се представам, јас сум Сузана Дишковска, оделенски наставник во основното училиште Свети Климент Охридски од Битола. На овој час по математика, наменет за ученици од второ оделение, ќе истражуваме, ќе патуваме и ќе пронаоѓаме примери и предмети во 2D и 3D форма и симетрија во околината. На овој час ќе научите да именувате 2D и 3D форми, да разликувате 2D од 3D форми, да наоѓате примери на 2D и 3D форми и симетрија во околината и да ги препознавате едноставните односи меѓу 2D и 3D формите. Сите предмети, се што не обкружува, има своја форма. Формите се насекаде околу нас. Во домот, училиштето, паркот и така натаму. Тие може да се сретнат во 2D или 3D форма. Ајде сега да се потсетиме кои 2D форми или геометриски фигури ги имате изучено. Круг, триаголник, правоаголник, квадрат, петаголник, шестаголник и осумаголник. Да се потсетиме кои 3D форми или геометриски тела ги имате изучено. Топка, коцка, квадар, пирамида, цилиндар и конус. Да се потсетиме на разликите меѓу 2D и 3D формите. 2D формите имаат две димензии, имаат должина и ширина. Тие се составени од рамна површина и имаат сплосната форма. Имаат страни, агли и темиња. Додека пак 3D формите имаат три димензии, имаат должина, ширина и висина. Во нив има простор дури да сокриеме нешто. Тие имаат ѕидови, рабови и темиња. Некои од нив се составени само од рамни површини, други од заоблени површини, а трети и од рамни и заоблени површини. Ѕидовите на 3D формите представуваат сушност 2D форми. Ајде да се потсетиме и што е тоа симетрија и симетрични форми. Да ги разгледаме овде овие цртежи, сликички. Што мислите, дали тие представуваат симетрични форми? Точно. Тие представуваат симетрични форми, бидејќи кога двете половини од некоја шара или 2D форма се пресликуваат како лик и слика во огледало, тогаш таа шара или 2D форма е симетрична. Како се викаат овие испрекинати линии? Точно, тоа се оски на симетрија. Испрекинатите линии се нарекуваат оски на симетрија и со нив фигурата се дели на два еднакви дела, односно на две еднакви половини. Ајде сега да ги разгледаме оваа 2D форма и оваа 3D форма. Да ја именуваме 2D формата? Точно, тоа е квадрат. Да ја именуваме 3D формата. Точно, тоа е коцка. Квадрат како сообраќаен знак. Коцка како кутија за подарок. Ајде сега сетете се и вие на некои предмети што имаат форма на квадрат или форма на коцка. Сигурна сум дека можете да се сетите на многу вакви предмети. И гласно кажете ги. Ајде сега да ја разгледаме коцката. Што можете да забележите што представува ѕидот на коцката? Која 2D форма е ова? Точно, ѕидот на коцката представува квадрат. Коцката е составена од 6 ѕидови, всушност е составена од 6 квадрати. И сега
нашето истражување, нашето патување го почнуваме во детската соба на Мила. Гледаме колку е убава таа и колку предмети во различна форма има, но ваша задача е да ги пронајдете само предметите што имаат квадратна форма и форма на коцка. Сега овде можете да го паузирате видеото и да ги пронајдете бараните предмети. Ако завршивте, можеме заедно да разгледаме. Прво бараме квадратни предмети. Прозорецот големиот представува 1 квадрат, потоа секој мал дел 2, 3, 4, 5. Масичките имаат квадратна форма 6, 7. Значи во детската соба на Мила пронајдовме 7 квадратни предмети. Ајде сега да ги побараме предметите во форма на коцка. 1, 2, 3. 3 предмети во форма на коцка. Одлично. Сега да ги разгледаме оваа 2D форма и оваа 3D форма. Како се вика оваа 2D форма? Точно, тоа е правоаголник. Како се вика оваа 3D форма? Точно, тоа е квадар. Правоаголник како банкнота од 50 денари. Квадар како оваа играчка што ја гледаме овде. Ајде сега сетете се и вие на некои предмети што имаат форма на правоаголник и форма на квадар и гласно кажете ги. Ајде сега, ако сте готови, да ја разгледаме оваа 3D форма, односно да го разгледаме квадарот. Ѕидот на квадарот, која 2D форма представува? Точно, ѕидот на квадарот представува правоаголник. Квадарот е геометриско тело кое што е составено од 6 ѕидови, односно неговите ѕидови представуваат правоаголници. Одлично. Сега нашето истражување го продолжуваме во училницата на Мила. Колку е само таа шаренолика, колку многу предмети има внатре во најразлична форма, но ние треба да ги пронајдеме само правоаголните предмети и предметите во форма на квадар. Овде повторно можете да го застанете видеото и да ги побарате предметите. Ако завршивте, можеме сега заедно да ги побараме. Ајде прво со правоаголните предмети започнуваме. 1, 2, 3, масичката е во форма на правоаголник, 4 и овие листови хартија имаат правоаголна форма, 5, 6, 7. Значи, 7 предмети со правоаголна форма. Да видиме колку предмети во форма на коцка, на квадар има. 1, 2, дали гледате уште некој? Не, само 2 предмети во форма на квадар пронајдовме. Одлично. Сега продолжуваме понатаму. Ајде сега да ги разгледаме оваа 2D форма и оваа 3D форма и да ги именуваме. Оваа 2D форма се вика како? Точно, тоа е круг. Круг како CD. А оваа 3D форма како се вика? Точно, тоа е топка, како фудбалска топка, кошаркарска топка. Сигурна сум дека можете да наброите уште многу предмети што имаат форма на круг и топка. А сега да ја разгледаме и полутопката. Дали знаевте дека кога топката ќе се сече на половина, се добива 2D форма круг. Тоа можеме да го видиме и од портокалот. Кога ќе го пресечеме на половина, добиваме круг. И сега нашето истражување продолжува во детската соба на Ана. Таму
треба да ги пронајдеме предметите што имаат кружна форма и предметите што имаат форма на топка. Овде застанете го видеото, внимателно разгледајте и побарајте ги предметите. Ако завршивте, можеме сега заедно да разгледаме. Прво ги бараме кружните предмети. Дзидниот часовник 1, CD-то 2 и тепихот на подот 3 предмети. Точно. Ајде да видиме колку предмети во форма на топка има во собата. 1, 2, глобусот 3 и портокалот 4 предмети. Дали уште некој друг предмет во форма на топка има во просторијата? Не. Значи пронајдовме 4 предмети во форма на топка. Браво! И сега продолжуваме понатаму. Како се вика ова 2D форма? Триаголник, одлично. Како се вика ова 3D форма? Пирамида. Точно. Триаголник како сообраќаен знак, како линијар. Пирамида како пирамидите во Египет. Ајде сега и вие сетете си и гласно кажете ги предметите што ќе ги најдете во форма на триаголник и пирамида. Ако сте готови, сега ќе ја разгледаме ова 3D форма или геометриско тело. Што представува ѕидот на пирамидата? Што можете да забележите? Ѕидот на пирамидата, точно така, представува триаголник. Значи, пирамидата е геометриско тело, чии што странични ѕидови представуваат триаголници. Браво! И сега нашето патување го продолжуваме во паркот. Леле, колку таму само дечињата се забавуваат, колку се весели и насмеани, но ние имаме друга задача. Имаме задача да ги пронајдеме предметите што имаат триаголна форма и предметите што имаат форма на пирамида. Овде застанете го видеото и пронајдете ги бараните предмети. Ако сте готови, можеме заедно да броеме. Прво да видиме кои триаголни предмети ги пронајдовме. Леталото 1, 2, 3, 4. Деловите на леталото е составено од 4 триаголници. На опашот на леталото и овие мали ливчиња исто така има триаголна форма. Продолжуваме со броење. 5, 6, 8, 10, 11. На нишалката 12 и на другиот дел 13. Значи, пронајдовме 13 предмети во форма на триаголник. Ајде сега да видиме колку предмети во форма на пирамида ќе пронајдеме. 1, 2. Значи, пронајдовме 2 предмети во форма на пирамида. Одлични бевте. Продолжуваме понатаму. Ајде сега да ги разгледаме овие 3D форми и да ги именуваме. Како се вика оваа 3D форма? Точно, тоа е цилиндар. Цилиндар како лименка, како батерија и уште многу други предмети има кои што имаат цилиндрична форма. Како се вика оваа 3D форма? Точно, тоа е конус. Како инка, како корнетот вкусен сладолед и така. Ајде сега да видиме што можете да забележите. Ѕидовите на цилиндарот и на конусот представуваат рамни површини и заоблени површини. Значи, ѕидовите на овие 3D форми се составени и од рамни и од заоблени површини. И сега нашето патување го продолжуваме во лабораторија. Овде треба да ги пронајдете предметите во форма на цилиндар и предметите во форма на конус.
Застанете го видеото и пронајдете ги предметите. Ако сте готови, можеме заедно да ги побараме. Ајде прво да видиме колку предмети во форма на цилиндар има. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи пронајдовме 6 предмети во форма на цилиндар. Ајде да видиме сега колку предмети во форма на конус има. 1, 2. Во лабораторијата пронајдовме само 2 предмети во форма на конус. Одлично. И сега продолжуваме понатаму. Ајде да откриеме кои форми се симетрични. Што мислите, драги дечиња? Дали оваа кукичка е симетрична? Точно, оваа кукичка не е симетрична, бидејќи оџачето го нема на другата половина од кукичката. Продолжуваме понатаму. Дали оваа слика е симетрична форма? Што мислите вие? Точно, оваа слика или шара е симетрична, бидејќи левата и десната половина се потполно идентични и по форма и по боја. Одиме понатаму. Дали ова мајмунче овде е симетрична фигура? Што мислите вие? Не е симетрично, бидејќи јазичето го нема на другата половина од устата. И за крај да видиме дали оваа пеперутка е симетрична форма. Точно, оваа пеперутка е симетрична форма, бидејќи нејзината лева и десна половина се потполно идентични и еднакви. И така, драги дечиња, го завршивме нашето патување и истражување на предмети во 2D и 3D форма, кои се насекаде околу нас. Се надевам дека ви беше интересно. А сега, за домашна задача, имате да пронајдете колку што е можно повеќе предмети во 2D и 3D форма во вашиот дом и да ги напишете во вашата тетрадка. Ви благодарам за вниманието и до следно видување. Довидување.